С учество на екипите од основните училишта Ванчо Прке од Делчево, Кочо Рацин од Куманово, Кирил и Методи од Велеси, Димитар Влахов од Штип на 13 декември на неутрален терен во Облешево се одржа регионалниот турнир во фуцал. Нашите представници, учениците од Обштинското основно училиште Ванчо Прке, го освоија третото место, додека првото место и припадна на екипата на Димитар Влахов од Штип. Тренерот и наставник по физичко образование Горан Велков е задоволен од настапот на својот тим, а најави слични вакви успеси во останатите спортови. За да стигнеме на овој надпревар, ние моравме да ги поминеме на обштинските надпревари, да ги победиме Свети Климент Охридски, ги победивме на пенали, потоа учествувавме на зонскиот надпревар, каде игравме со екипи од Кочани и го освоивме првото место и добивме можност за учество на меѓурегионалниот надпревар. На меѓурегионалниот надпревар учествуваа екипи од Кумановска зона, Велешка зона, Штипска зона и ние. На тој надпревар ние го освоивме третото место, загубувајќи во малото финале од екипата на Свети Кирил и Методи од Куманово и јас во цело сум задоволен од резултатот. Имавме водство до крајот на утакмицата, во последната минута примивме еден случаен гол израмнија и на пенали изгубивме 3:2 од екипата на Куманово, кои после пак беа поразени од Тошо Арсов од Штип. Има ли нови на тамошните борби? Значи остануваат од лигата, од оваа лига на Федерацијата на училишен спорт, остануваат се уште надпревари во кошарка, фудбал, значи голем фудбал, ракомет, каде се надеваме дека ќе оваа година ќе влеземе и значи на државно првенство кој се одржи во Свети Николе, се надеваме дека овој период сега зимскиот период ќе се подготвиме и ќе го представиме нашето училиште Ванчо Прке во најдобро свет. Што се однесува до самите надпревари, Димитар Влахов во првиот надпревар ја победи екипата на Кирил и Методи од Велес со резултат 1:0, а во финалето беше победена и екипата на Кочо Рацин од Куманово со резултат 2:1. Екипата на основното училиште Димитар Влахов со овој успех обезбедува учество на завршното републичко првенство во фуцал, што од 22 до 24 декември ќе се одржи во градот Струмица.